имале и во Израел, Палестина, например, се добро, тие се типични конфликтни зони и ситуации, меѓутоа, кога ќе видите споредувано, значи таму комши со зидови живеат со 8 метри меѓу нив, за да не се фрлат камења едни на други. Добро, се зависи кога ќе земеме за споредба. Има многу потешки случаи, тоа е факт и во контекст на таа споредба би излекле дека сме навистина добар и светол пример. Так. Меѓутоа и модерниве работи, баш пред некој ден се објави новото истражување на Европската унија, на Евробарометар за дискриминацијата во Европската унија. Редовно го прават тие на 3 години, 2009 беше претходното, и таму вели дека најголема е перцепираната дискриминација по основ на етничка припадност. И на ниво на Европска унија, значи на сите 27 земји, вели дека е 56%. Значи мнозинска е чувството на дискриминираност. Ние правевме слични истражувања минатата година, кај нас дури не испадна дека е најтешка форма на дискриминација, бидејќи партиската припадност кај нас се уште доминира. Но тоа етничката беше втора, исто така, значи и кај нас беше 67%, што не е голема разлика, 56 со 67, значи сме прилично како што се и европјаните, и тоа е на перцепирана, значи луѓето мислат дека има дискриминација по етничка основа. Ние одевме на повеќе прашања подлабоко, што ги нема во Евробарометарот, кој вистински бил жртва или бил сведок на дискриминација, и таму веќе се преполовува. 31% рекле дека или биле сведоци или биле жртва, а 67 мислат дека имало. Значи, веќе, ако ќе се донесе па на ниво, а што сте направиле со тоа, има само 20 случаи годишно кај во комисијата кај Народниот правобранител или се во комисијата за дискриминација. Значи, многу голема дискрепанца од перцепираната до реалната или се уште процесираната дискриминација. Така да јас пак би рекол не би бил премногу строг. Секако дека не е добар процент ни 67 ни 56, го има тоа, меѓутоа не одудараме, да речем, од просекот и во Европа. Од некој просек. Добро. Мултикултурализам, гетоизам или интеркултура? Што од ова препознавате кај нас? Веројатно од се по малку, или прашање колку се различни сите тие концепти или се спротивни, меѓутоа да, значи покрај напори за интеграција, посебно после конфликтот од 2001, значи со чекори за меѓусебна соработка, неколку интересни примери, например со празниците, новите државни празници, каде што се води сметка за сите етнички и верски заедници, што мислам дека е одличен пример. Се уште нема доволно примери за меѓусебна интеракција и интеграција. Иако јас гледам и чувствуваме и во истражувањето с низ годините се чувствува поместување на подобро, но колку што се гради, за една година што се гради, за еден ден се руши. И овие инциденти што повремено се случуваат, многу не враќаат назад. Јас исто мислам дека конфликтот од 2001 не врати 10 години во Европска унија, да не беше конфликтот, ние веќе ќе бевме членка. И како што и лидерот Али Ахмет изјави пред некој ден, на никого ништо добро не му донесе тој конфликт и нема причина пак да се најдеме во таква ситуација. Така да мислам дека тоа веќе е јасно прилично на големото мнозинство граѓани и иако толеранцијата не е на високо ниво, мислам дека нема спремност веќе да се оди до таму ескалација, да има насилие или насилно дејство за остварување некои права или било што против комшијата. Да, ескалација претпоставувам дека до таа мера не, меѓутоа добра споредба направивте. Една година тоа што се гради, за еден ден се руши. И за жал тоа, ако го имаме 5 дена поред, по некоја логика, 5 години наназад и така натаму. Што воопшто мислам дека е еден ретрограден процес од кој што не можеме да се надеваме на некои добри моменти. Културниот плурализам сведен на фолклорни изведби кај нас, каде што имаме манифестации за одредена заедница, и дали на тој начин е доволно добро да биде сведен механизмот на интеракција или пак на инклузија на тие заедници? Тоа сега не е лошо, дури и добро. Дали е доволно? Дали е така е доволно. Прашање е да колку сакаме да учествуваме во другите или колку се прави да се приближи едниот на другиот. Да, па тоа ми колку се востановени механизмите за тоа? Ние ги градиме делом на тие институционални механизми, значи и со Комисија за заштита од дискриминација и со Агенција за остварување на правата на заедниците со помалку од 20% застапени, и со
секретаријатот за остварување на рамковниот договор, меѓутоа тоа си има логика своја, значи прво тие се градат. Доста зависи од самите луѓе кои се градат во нив. Колку време? Некаде многу долго. Добро, меѓутоа дали имаме ние време зашто толку слабо се инвестира за тоа да оди... Тука е исто дел од проблемот инвестирањето, значи колку буџет имаат тие независни организации за да ги остваруваат или ги поттикнуваат тие. Да. Значи се маргинализираат. Јас пак не сум за етатистички поглед на работите дека државата све треба да прави, туку многу повеќе ние самите граѓаните да се ангажираме и да направиме што е во наш домен. Зошто јас да не отидам на Бајрам на гости кај комшија муслиман и обратно, што почна да се случува во едно од селата Скопски прво во годините после конфликтот, или слични такви манифестации, да се запознаваме едни со други повеќе. Да, меѓутоа мислам дека на таа дневна доза, на тоа одење по празници и така натаму, тоа апсолутно никогаш немало недостиг на тој во историјатот на соживотот во Македонија. На таа интерперсонална интеракција културна. Зборам на национално ниво, колку механизми се востановени за стимулирање на таа интеракција меѓу заедниците. Спомнавте Комисија за односи меѓу заедници, Агенција за помали заедници и така натаму. Предпоставувам, како прв извршен директор на МЦМС, запознаени сте какви се критиките од Европската комисија за овие агенции. Се вели дека не се екипирани, нема финансиски средства, не нудат никакви резултати и немаат никакво влијание во локалната самоуправа. Че ако е работата да се постават некои институции, а од тие да немаме никакви резултати, мислам дека се анулираат во старт. На крај па се сведува на тие што и ги учествуваат во нив и на поддршката од граѓаните, значи колку самите ќе се наметнат со своја активност или своји идеи, колку ќе ги вклучат граѓаните и на крај колку ќе се изборат или колку ќе има буџет за самите тие да функционираат. Меѓутоа пак ја речам, ние све може да направиме убаво, да напишеме, да направиме сите механизми, ако граѓаните не учествуваат во тоа, џабе ќе биде. И мора да се најде и тој баланс, кога, како, зошто и дали да чекаме државните институции нешто да прават или тоа да биде, па нека биде и фолклор од граѓаните да потекне и што повеќе да се случува. Вие велите секогаш го имало тоа, ама јас сум живеел во Црниче, во средина која била исклучиво етнички македонски. Првиот албанец сум го запознал на факултет. Не, зборам секогаш го имало тоа во мешовитите, не хомогени средини. Така, ама прашањето е зошто не се стимулирало или не се возможило некако да тоа се случува, за да не се изненадуваме после што чудо се тоа албанци, роми, бошњаци и слично. И мислам, голем дел од програмите што ги правиме ние се базираат на тоа, на комуникација меѓу различните, дали верски заедници, дали етнички заедници, дали организации од различен тип, кои во принцип зборуваат во својата средина, а ретко се среќаваат меѓу себе. По нас, значи, самото познавање едни со други спречува во иднина дека ќе пукаат едни на други. И ние доста долго, например, со теолошките факултети работевме. Кога почнавме 2004-та, јас бев изненаден дека ни еден студент на теологија, богословски или исламски, не отишол на другиот факултет. 7 километри се Капиштец и Кондово. Само деканот на исламскиот еднаш бил во библиотеката на богословскиот. После 4 години програма, сите студенти барем еднаш биле на другиот, ако ништо друго, посета на факултетот, барем да се запознаат, да видат каде е тоа, литература некоја да земат, да запознаат некој од колегите од тој факултет и така да се јакнат односите кои во иднина ќе донесат до позитивни резултати. Добро, до позитивни резултати сметате можеби интегрираното образование дека ќе биде фактор плюс кон тоа? Да, треба. Прашање пак со процесот кој следеше и пред конфликтот 2001, а особено после значи да се истакне идентитетот, особено етничките албанци, значи доведе до сега сепарирање на целиот образовен систем, значи до високо образование, да нема комуникација или интеракција, или да има можност, меѓутоа преференцата е пак своите кај своите или на својот јазик да функционираат и тоа практично се повеќе водеше кон дезинтеграција. Затоа се направила се усвоена влада стратегија за интегрирано образование и почна да се спроведува. Има поддршки од Американската амбасада, USAID
и од Европската унија и Кнут Волебек нели повремено доаѓа да провери дали тоа се прави, меѓутоа се уште не се чувствува тоа како потреба локално, значи пак учениците преферираат да се дружат со своите и треба доста напори ќе треба за тоа да се одомаќини како концепт. И пак ја спомнам Северна Ирска, значи и таму истото се обиделе, но еве после 13 години колку е нивниот 14 нивниот договор, само 6% од учениците и тоа пак главно од мешани бракови, од мултикултурни средини како што се Централен Белфаст одат во такви школи. Другите си одат во своите, католиците во католички, протестантите во протестантски. Да. Со оглед на тоа каква е ситуацијата таму, предпоставувам дека процентот би бил нешто повисок кај нас. Предпоставка можеме да дадеме? Па да, кај нас е поголем проблем јазичната, таму нема јазична бариера, англиски зборуваат едните и другите и би требало да